Па, добро вечер на сите и ви благодарам што ни се придруживте. Денес е 20 октомври и ние ќе зборуваме на тема отстрани ги болните рани од злоставувањето. Се надевам дека веќе разбравте дека тука не се работи за физички рани кои што можете да ги имате од злоставување, туку кога ќе заклучиш злоставување во своето тело, тоа почнува да го лимитира твоето тело и да го лимитира самиот процес на заздравување, процесот на генерирање, нивото на енергија, како и процесот на примање. Па всушност тоа воопшто не е убаво за нашите тела. Па интересниот дел овдека ќе ви дадам пример на кој начин и како можете да заклучите злоставување во вашето тело. Злоставување можете да заклучите во вашите гради, во вашиот стомак, во вашите плуќа, во вашите гениталии, во вашиот абдомен. Па што всушност тука на нас ни прави злоставувањето? Кога ќе почне да го лимитира нашето здравје, нашите органи, начинот на живот и начинот на работење, порано или подоцна вие нема да имате само симптоми, туку ќе добиете и одредена болест. Проблемот тука е кога некој ќе почне да ве повредува, да се труди да ве смали, да ве спушти, да ве навреди, да ви направи да се чувствувате како да не сте доволно вредни. Тоа е всушност злоставување. Крајниот резултат тука е тоа што ќе се чувствувате се помали и помали, се помалку вредни и помалку вредни. Вие всушност не се чувствувате полошо поради тоа што они го прават, туку поради тоа што од нивните постапки вие донесувате одлуки. Ви избегнале пак таква некоја ситуација во иднина, вие ќе се смалите себе си. Всушност, ако тука погледнете малце подобро, вие сте тие кои што ја имаат моќта, а не личноста која што ве злоставува. Нивниот проблем е тоа што тие ја гледаат вашата величина, ја гледаат вашата моќ и се плашат од нејза. Па затоа и ве ограничуваат. Ги ограничуваат вашите вештини, вашите можности, начинот на вашето делување. А тоа го прават најчесто од страв, од љубомора, од страв или од било што друго. Почнуваат да ве лимитираат со тоа што ве злоставуваат. Злоставувањето може да биде емоционално, физичко злоставување, сексуално злоставување, ментално злоставување или може да биде геслайтинг, кое што е убава комбинација на сите претходно наброени работи. Злоставувањето може да биде и финансиско, може да биде и духовно, спиритуално, како и религиско. Па имајте на ум дека вие сте тие кои што одлучуваат како ќе се заштитите себе во иднина за да никогаш повеќе не бидете злоставувани. Па само да препознаете, сегде оному кај што сте се ставиле во улога на жртва или ве ставиле во улога на жртва, вие не сте нивната жртва, тука во приказната. Вие сте жртва на самите себе си. Затоа што сте одлучиле и заклучиле дека злоставувачот ја има моќта. Меѓутоа, тие ја направија целата приказна, целава драма, затоа што мислат дека вие имате моќта. Сето тоа го направија за да ве стопираат вас од тоа да ја поседувате и да ја аплицирате својата моќ и да ја употребите вашата моќ. И доколку сте биле повредени од абјуз и сте донеле некаква одлука како резултат на
повредата, тогаш почнувате да се лимитирате себе. Па имаме прашање, како го заклучуваме злоставувањето во нашето тело? Злоставувањето во нашето тело го заклучуваме со тоа што го правиме значајно, витално вредно и значајно. Нели колку ова нешто што ми се случи на мене е лошо всушност и секако тука додаваме и одредена емоција. Затоа што кога ќе додадеме емоција, можеме всушност да се конектираме со оваа реалност и на сите да им покажеме и докажеме дека она што ни се случило на нас за нас било травматично и всушност било злоставување. И од овој момент всушност го заклучуваме злоставувањето во нашето тело и тоа започнува да не ограничува. Ги ограничува нашите можности за примање, можности за генерирање. Па добро. И што да правиме сега? Сега можеме да избереме да се ослободиме од злоставувањето во нашето тело. Бидејќи доколку не се ослободиме од злоставувањето кое што е заклучено во нашето тело, тоа ќе продолжи да ги лимитира, да не лимитира, да ги лимитира нашите капацитети, а со самото тоа нели не стопира од креирање и од поседување и живење во нашиот полн потенцијал. Роко тука дава еден пример во кој што вика ова е исто како да ловите риба и куката, нели на која што рибата треба да се фати, рибата по некоја случајност ја проголтува, ја голта. И куката, и продолжува да живее со куката заглавена во нејзиното тело. Истото тоа го правиме и ние, доколку не го отстраниме злоставувањето кое што е заклучено во нашето тело. Постојано живееме со таа болка која што ја одржуваме во постоење и таа самата по себе не лимитира. За отпосле кога пак ќе се најдеме во некоја слична ситуација, ние ја препознаеме и повторно ја преживуваме истата болка. Бидејќи некогаш во минатото тоа нешто сме го направиле витално вредно и значајно. Се со цел да ја запаметиме болката и за да избегнеме во иднина да се соочуваме со иста таква или слична ситуација. И кога пак ќе се повтори ваква ситуација, повторно ќе ве тригира, преземете одредена акција. И секако, нели, тука не се работи за реакција која што доаѓа од свесност, туку за реакција која што доаѓа од тригер. Па доколку сакате да се ослободите од злоставувањето, дали сте спремни сега да отпуштиме, поништиме и декреираме? Се она што имате направено витално вредно и значајно кога станува збор за злоставување, дали ќе бидете доволно љубезни да го отпуштиме сето тоа, да го поништиме и да го декреираме? И доколку некој од вас сега има некоја злоставувачка ситуација, например да е во злоставувачка врска со партнер кој што има нарцисоидно нарушување на личност, или работите или вашето работно место вас ве злоставува, ве злоставуваат вашиот шеф, вашите колеги, или вашите родители, или вашиот свекор, вашата свекрва, вашата баба, вашиот дедо,
Било кој што е во вашето обкружување, тоа може да биде и ваш пријател. И се што направивте вително вредно и значајно тука, понекогаш оставуваме во однос кој што е злоставувачки, не само по неколку недели, туку и по неколку години, дури и по неколку декади. Зашто не баш секогаш можеме да препознаеме кога сме во однос кој што по нас е злоставувачки, па дури мислам секако после определен временски период се чувствуваме се повеќе обесхрабрени дека не можеме да ја смениме ситуацијата, не можеме да собереме сила да излеземе од тој злоставувачки однос и дека немаме дури онака никаков избор. Во тој момент не можеме да видиме никаков избор за себе си. Па се надеваме дека личноста или ситуацијата ќе се сменат, но секако тие не се менуваат, бидејќи тие сакаат да ја задржат моќта и контролата во нивни раце. И продолжуваат да ве злоставуваат постојано и цело време. Некогаш тоа е поинтензивно, некогаш помалку интензивно, меѓутоа не престанува. Го прават тоа постојано, цело време. На формиви имаме добиено онака 100 прашања, што е всушност одлично. Па би сакал да одговорам на нив. Едно од прашањата гласи: после една ваква злоставувачка врска, како да се вратам назад во живот? Колку бевте во емотивна врска која што беше злоставувачка, таа остава трага на вашето тело, како белек или рана. Па проблемот тука, ти почнуваш од тука всушност да се однесуваш како личност која што злоставува. Затоа што многу често жртвите почнуваат, отпосле стануваат злоставувачи, се со цел да се заштитат себе од тоа повторно да го проживаат тоа травматично искуство. И вистината за овие импланти е тоа што тие ве држат во тој зачаран круг на жртва. Па доколку сакаш да се вратиш назад во нормала, во твојот нормален живот, тоа е повторно да се чувствуваш охрабрено, да имаш сила да го креираш својот живот, да имаш сила да кажеш не, да излезеш веднаш од ситуација која што не е добрина за тебе. Да дојдете до ова, мора да ги отстраните сите импланти кои што некогаш ги имате заклучено во своето тело. И секако една од одлуките која што тука се носи со цел да се заштитите себе е да го исклучите, да го исклучите целото ваше тело. Да го исклучите примањето од вашето тело. Дури доколку не се работело за сексуално или физичко злоставување, дури ако тука станувало збор за емоционално злоставување, тоа е исто така болно. Вие всушност мора да ги отстраните овие рани доколку сакате да продолжите со вашиот живот во нормала. Бидејќи овие имплантати ве држат заглавени, ве држат во тој мод на жртва постојано, се осеќате како жртва, се осеќате тригирани од најразлични ситуации и реагирате соодветно со вашите тригери. А со самата реакција вие немате мир. Исто така и вашето тело нема мир. Па со тек на време станувате немоќни. Па и болни, исто така. Мислам на физичко заболување. Се што направивте витално вредно и значајно во врска со абјуз, дали сте спремни да го отпуштиме, поништиме и декреираме сето тоа? И избори, секако, продолжувате да правите избори кои што ве влечат назад во злоставувачки врски. Имаме уште едно прашање. Прашањето е дали е возможно да се отстранат овие имплантати. Одговорот е да, возможно.
Возможно е и имаме течај кој што гласи излези надвор од затворот на злоставување. Течајот трае 3 дена. Таму работиме на телата и ги отстрануваме сите злоставувања кои што досека ги имаме заклучено во нашето тело. Имаме специјален телесен процес кој што е дизајниран на начин да го отстрани злоставувањето од нашето тело, без разлика за каков вид на злоставување се работи. Можете да го користите за физичко злоставување, за емотивно злоставување, за сексуално злоставување, за ментално злоставување, финансиско злоставување или било каков друг вид на злоставување. Исто така имаме друг процес кој што е специјализиран за романтични врски, за злоставувања кои што потекнуваат од романтични врски. Ги викаме само романтични, нели, а всушност тие врски биле токсични. И доколку сте живееле во злоставувачка врска неколку години, може и неколку декади, можно е телото да захтева и по различен начин на чистење и по различни клиринзи. Клиринзи во акцес викаме за сите оние вербални процеси со помош на кои ги отстрануваме работите што не стопираат. Исто така, за време траење на овој течај ќе изучиме и еден процес кој што не вади од улогата на жртва. Овие телесни процеси кои што ќе ги изучиме за време траење на течајот, можете да ги работите на самите себе си, можете да ги работите на други луѓе, можете да работите со клиенти. Или други луѓе можат да ви ги покренат процесите на вас. И интересно е тоа што за време траење на класот, на течајот, покриваме толку многу различни теми на абјуз со самото тоа што сме повеќе луѓе, а секој со себе носи различно искуство. И друга работа е тоа што злоставувањето мора да се отстрани од телото за да не би се враќале пак назад и исто тоа нема да се рефлектира на вашите избори кои што ги правите во иднина. Затоа што ова знае да биде проблем кога не можеме да препознаеме што е всушност абјуз, злоставување. Кога станува збор за пријателски односи или кога сме пријател со некого, поминуваме повеќе време со таа личност. Имаме исто или слично мислење на доста теми, дури и ја прифаќаме другата личност таква каква што е, без желба да ја менуваме или да ја ограничуваме. А таа прави нешто со кое што нас не повредува и доаѓа со изјава ова извини, ова е едноставно начинот на кој што јас ги правам работите, тоа е мој стил и ти треба да го прифатиш тоа. Ова е всушност злоставување. Па еднаш кога ќе ги дознаете сите трикови и начини на злоставување, вие почнувате да ги препознавате, а со самото тоа и ги препознавате луѓето кои што се злоставувачи. Па вие многу полесно да не навлезете подлабоко во некој злоставувачки однос. Пак кога веќе еднаш нели знаете со кој си имате работа, многу е полесно да ја ставите на место таа личност и да не и дозволите да ве злоставува. И другиот дел е да го отстраните злоставувањето од вашето тело и од вашето битие, сите оние уверувања, се оно што си го имате ветено на самите себе си како ќе се однесувате. Само тогаш ќе се ослободите од сите оние тригери кои што ве форсираат да навлезете во реакција и да се однесувате на одреден начин. Дел од луѓето го имаат оној ефект на замрзнување. Да доаѓа до тежното дишење, до неможност да се искажат. Дишењето, а со тоа и самите плуќа може да бидат доста истравматизирани.
Кај други луѓе тоа пак се манифестира со болка во абдомен, во долниот дел од стомакот. Бидејќи травмата, болката си ја имаат заклучено во тој дел од телото. Кај некој пак тоа се рефлектира како болка во врат, болка во рамо, болка во гради, болка во колкови. Многу луѓе пак имаат ужасна главоболка. Многу луѓе имаат екстремно осетлива кожа или екзема на кожа. Тука може да видиме дека злоставувањето всушност многу се рефлектира на нашето тело. И кога ги работиме процесите кои што се изучуваат на течајот за абјуз, злоставувањето почнува да се чисти од нашето тело и деловите од телото кои што биле засегнати почнува да се регенерираат брзо. И многу од овие симптоми едноставно си одат. Па колку луѓе познавате кои што имаат проблем со храна? Например, имаат алергија на одреден вид на храна, на млеко, на лактоза, на глутен. Тоа е така затоа што го имаат заклучено злоставувањето внатре во утробата. Па кога злоставувањето ќе го заклучите таму и после многу години, тоа всушност многу ја вознемирува вашето варење, вашата дигестија, самата дигестија. Па замислете кога ќе почнете да го отстранувате, да го чистите, само да му помага на телото да се чувствува порелаксирано и да нема физичка реакција, туку и се губи она чувство на загушеност, на замрзнатост, на неможење да земеш воздух. Кај многу луѓе исто така се јавува и забрзано чукање на срце, забрзана работа на срце. Или крвниот притисок им се покачува екстремно, или почнуваат да се чувствуваат гневни, им се буди бес дури и на најмала ситуација. Па злоставувањето или ве носи до некоја состојба на укоченост, на замрзнатост, или ве води до точка на кулминирање, до точка на експлозија. И тоа е една ситуација во која што имплантатите кои што ги имате од злоставување се активираат пак. И како што ги отстрануваме овие имплантати, така и сето она кое што дошло со нив, сите оние болести се отстрануваат на телесно ниво. Тука телото всушност конечно може да се опушти и да се ослободи од целото злоставување кое што го живеело до сега, а со самото тоа добива простор и да се регенерира. Имаме прашање кое што гласи која е разликата од абјуз холд до овој абјуз третман. Разликата е тоа што абјуз холд има со себе носи точно одреден начин на кој што се прави третманот. Гери Даглас, всушност основачот на Access, вели дека абјуз холд процесот може само да биде научен од него или од неговите потомци. Всушност тоа се неговата ќерка и неговиот внук. Ова се разликите. Разлика е исто така тоа што ние поминуваме низ сите различни форми на злоставување, за да луѓето всушност се запознаат со тоа што е злоставување. И исто така работиме на капацитетот на примање на нашите тела. Го реактивираме или на некој начин го реанимираме. Дејќи луѓето најчесто со злоставување го гасат капацитетот на примање на своите тела. Па замисли да сакаш да креираш се што во животот, меѓутоа ти не можеш да примаш и се осеќаш замрзнато, згрчено. Или можеби премногу анксиозно. Тогаш знаеш дека навистина ти е потребно зголемување на капацитетот на примање на твоето тело, за да би можел да си го претвориш животот во многу поисполнет и многу поквалитетен. Онака, зошто би ти било потребно магично стапче, ако твоето тело е всушност магичното стапче по кое што трагаш?
Доколку имате потешкоти со креирање на својот живот, потешкоти со конектирање со енергија, тешкоти со твоите креативни способности, и за жал, доколку погледнеме околу себе, ова се генерации кои што се екстремно злоставувани и травматизирани. Страна на родители, од страна на луѓето кои што ве окружуваат, вашите врсници, со самото ова и автоматски оттежната потрагата по пријатели или партнер кој што нема да е злоставувач, барем до некој одредено ниво. Бидејќи овие техники на злоставување се онака вметнати во реалноста на луѓето. Многу години наназад и доколку сакаш да видиш поразлична иднина, почни со себе. За да во иднина можеш да ги препознаваш луѓето и ситуациите кои што се злоставувачки и кои се оние ситуации кои што имаат намера да те обесхрабрат. За многу луѓе не е безбедно дури да бидат во врска со вас, бидејќи доколку вие сте моќни, тоа нив ќе ги тригира. И всушност тогаш тие нема да можат да ве контролираат. Секако тие би сакале да ве контролираат вас по секоја цена. И секако не е голема работа, нели, ако вас тоа ве кошта вашата моќ. Па се што сега тука се поткрена, дали сте спремни и вољни да го отпуштиме, да кригаме, да го вратиме назад низ времето и низ сите димензии. Добро. Уште некое прашање? Едно од прашањата гласи како да ги поништиме ефектите од злоставувањето. Одговорот е дека првен треба да ги препознаеш, а потоа треба да ги отстраниш. Имплантатите од злоставување од телото и од битието. Исто одговор имаме и за прашањето како да се злоставувам себе помалце. Исто одговор имаме и за прашањето како да се злоставувам себе помалце. Тоа е исто така и казнување. Ова е на некој начин, не сакам тие да ме злоставуваат за тоа што го имам направено, па затоа попрво ќе се злоставувам сами од себе си, за да некој друг не би ме злоставувал. Па тука имаме и прашање кое што гласи како да се вратам на себе си после долги години континуирано злоставување. Дури доаѓаш и до состојба каде што немаш желба да запознаеш некој долги години од после такво злоставување. Всушност, тоа е еден момент кај што губиш верба во себе, губиш интерес и всушност ти губиш пристапот до своите желби, до сето она за кое што чезнееш. И ова е многу сериозна работа, бидејќи од детство, некоја доба на детство, рано детство, ова е замка во која што се фаќаат родителите, бидејќи почнуваат да им кажуваат на своите деца дека за работи кои што тие сакаат да ги добијат, дека се глупост, дека всушност тие не можат да го поседуваат тоа, дека не можат да дојдат до тоа, премни или не се способни, дека се бескорисни. Велат, фокусирај се нели на своето училиште, фокусирај се на спорт. Она кое што ти сега го сакаш всушност не е неопходно. Она што е неопходно во ситуацијава е тоа што ние го сакаме од тебе. Ова е едно многу деструктивно однесување, бидејќи децата, откако ќе пораснат, ги носи до некоја состојба кај што тие се комплетно дисконектирани од своите желби, од своите копнежи, од се оно што длабоко во себе го посакуваат. Замисли се себе без желба да направиш било што.
Немаш никаква желба, ама баш онака апсолутно за ништо. Те интересира да си го подобриш животот, не те интересира врска, не те интересира партнер, не те интересира да си ја подобриш својата финансиска реалност. Не сакаш да патуваш, да уживаш, да се забавуваш, затоа што со време си бил многу одвоен од себе и од своите желби. Бидејќи низ своите желби можеш да се конектираш со се она што ти е забавно. А со години наназад си смејуван за работите кои што ти биле забавни. Па сегде кај што сте станале ладна замрзната личност, што нема идеја што е забава, несреќна била со години, со декади, ова е поради злоставувањето кое што личноста го има живеено. Па како што го отстрануваме злоставувањето од нашите тела и од нашите битија, повторно се конектираме назад до своите желби. Мене секојдневно многу луѓе кои што дури се во акцес, постојано ми кажуваат дека тие всушност немаат идеја за тоа што тие сакаат од себе во животот. Всушност немаат желба, немаат интерес за ништо. Ко, например, да имаат подобра кола, подобра куќа, повеќе пари, да отидат на плажа, да отидат на патување. На нив онака ништо не им значи, ништо нема важност за нив. Замисли колку би требало да си ги имаш затворено капацитетите на примање, да не можеш да видиш вредност на било што. Па всушност тука самото отстранување на имплантатите од злоставување и реактивирањето на капацитетот за примање многу ќе допринесат, многу ќе помогнат во да го добиете чувството на вредност повторно и отпосле се реконектира чувството на желба, на живот, на уживање и радување во животот, односно почнувате да се чувствувате живо повторно. Се реконектирате со вашата свесност, со вашето тело и повторно колку вашето тело ви е партнер во креирање и во генерирање на поразличен живот. Што и во вашата сексуалност, вашето тело е вашиот партнер. Мислам, мора да биде, нели? Кога сте одвоени од вашето тело, дури ни вашиот секс не оди на начин на кој што посакувате. Нели? Исто така можноста за да дојдете до оргазам исто нема да оди толку добро. Колку жени познавате кои што не можат да доживеат оргазам. Затоа што им е исклучен капацитетот на примање. Сегде ономо кој што го имате исклучено својот капацитет за примање, кај што го имате исклучено вашиот капацитет за посакување на нешто. Односно, не можете да препознаете што е тоа што креира повеќе за вас. Бидејќи онаму кај што треба да препознаеме што е лесно, а што е тешко, вам ништо не ви е лесно и ништо всушност не ви прави разлика. Тоа е така затоа што го имате исклучено својот капацитет за примање и своите желби. Да онаму кај што ги имате исклучено сите своји желби и кај што го имате исклучено вашиот капацитет за примање, дали сте воljни сето тоа сега да го уништиме и да креираме за цела вечност. Right and wrong, good and bad, poet and poke, all 100 shorts, boys, poets, creations, bases and beyond. Пак кога ќе си поставите прашање на самите себе си за нешто, што ова ќе креира всушност во мојот живот и не добивате никаква свесност, односно не можете да видите вредноста на тоа нешто, па зошто би додал нешто во својот живот ако тоа не креира ништо? Всушност, тоа креира нешто, но ти не можеш да видиш што тоа ќе креира, затоа што ти е, мислам, исклучено е поврзувањето со твоето тело. И што уште е возможно тука? До сега покривме добар дел од прашањата. Како можеш трајно да отстраниш раните од злоставување и да пронајдам негувачки партнер кој што ќе ме третира добро, па се додека сте под ефект на злоставување
Единственото нешто што злоставувањето го прави е тоа да нас не смалува, чувствуваме обезхрабрени и немаме пристап до нашата моќ, до нашата креативност, до нашата свесност. Кога немаш пристап до сето тоа, ти всушност не веруваш дека можеш да направиш некаква промена во својот живот. Па дури и да имаш партнер овдека и да избереш нов партнер, оно што ќе го направиш е ќе го повлечеш партнерот во назад во твоите тригери. Сето тоа е базирано на вашите имплантати, енергијата од злоставувањето. И од партнерот, колку и да не е злоставувачки, пак ќе добиете некоја верзија на злоставување. Односно партнер кој што вас ќе ве злоставува. Така да не е моментот овдека да ги промениме другите луѓе. Нив никогаш не можеме да ги промениме. Единственото нешто кое што можеме да го промениме е да се промениме самите себе. А со тоа што ќе се промениме самите себе, автоматски отпосле нема да привлекуваме партнери кои што се злоставувачи. Тука дури можете да дојдете, мислам, луѓето и доаѓаат до заклучок дека всушност јас не можам нели да изберам партнер кој што ќе биде негувачки за мене и јас не можам едноставно да бидам среќна или среќен. И се што тоа е и што тоа креира, дали сакате да уништиме, поништиме и да креираме. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100, shorts, boys, poets, creations, bases and beyonds. Една од главните работи овдека е да се реконектираме со своите желби. Ова е всушност еден прекрасен избор за сите вас. Ова исто така значи дека се реконектирате со самите себе си, со својот капацитет на примање и на препознавање на тоа што креира всушност повеќе за вас. Го имате оној горечки оган во себе кој што ве носи покрај сите ѕидови и бариери. Преку сите, всушност. И мислам дека го покривме тоа прашање. Што е она што е потребно за да не ги бираме повторно истите работи? Тоа е ослободи се од злоставување, од имплантатите и препознај што е злоставување. Кој е злоставувач во твоето обкружување? Исто така имаше и прашање кое што гласи зошто ние бираме злоставување? Од самото започнување на нашиот живот, нели влагаме во ново тело и влагаме во семејство, кај што родителите се тие кои што се. Исто и тие сакаат да ве контролираат од самиот почеток на вашиот живот. Бидејќи со тоа што тие нели водат грижа за вас, ве чуваат, нив им е ограничено нивното време, немаат свој живот на некој начин. Многу родители имаат начин на гледање дека со самото доаѓање на нивното дете на свет, тие за нив, мислам, животот завршува тука и тие повеќе не можат да се забавуваат, не можат да уживаат во животот, а и тебе пробуваат да те стопираат со сите сили кои што ги имаат. А ти, доколку си злоставуван од самиот почеток на твојот живот, со самото започнување на твојот живот и некако се навикнуваш на тоа. За тебе тоа станува нормално однесување, дури кога доаѓа од родителите и на некој начин покажување на љубов од страна на родителот. И всушност ти злоставувачкото однесување отпосле во животот го препознаваш како некој начин на искажување и покажување на љубов. Многу е болна темата всушност. Дури имаме ситуации кај што родителите се злоставуваат помеѓу себе. Вашиот татко ја злоставува вашата мајка или пак вашата мајка го злоставува вашиот татко.
Доколку си жена и си живеела во семејство каде што твојот татко бил злоставувачот, а твојата мајка била жртва, многу е веројатно дека отпосле во животот ќе избереш партнер кој што ќе биде злоставувач како што бил татко ти. Всушност живееш живот кој што наликува на животот кој што го живееле твоите родители. Меѓутоа, ако почнеш да ги отстрануваш сите овие имплантати, бидејќи имплантатот сам по себе вибрира со енергија на злоставување постојано. Всушност не е многу забавно. И кога ќе го отстраниш, нема да те форсира повеќе да продолжиш да бираш злоставувачко однесување. Тука ти всушност ќе имаш избор. Кога ќе најдеш некој или нешто кој што е злоставувач како што бил вашиот родител, ќе ја представуваат енергијата на злоставување која што тебе ти била сервирана нели од најрано детство, а со самото тоа и ти се враќаш назад во енергијата на злоставување. Повторно и повторно. Па затоа отстрани. Бидејќи кога нема да ги отстраниме раните од своето злоставување, ние всушност продолжуваме да ги бираме истите работи во животот. Повторно и повторно. Живееме во истите срања и се соочуваме со истите ситуации, без разлика, мислам, дали ликовите на луѓето се менуваат или се работи за една иста личност или едни исти личности постојано. Тие едноставно само се надоврзуваат на вашата енергија, на енергијата која што ја носите. Па дури да го промените своето работно место, дури да го промените својот партнер, и новото работно место ќе биде исто, со ист начин на злоставување и новиот партнер ќе ви биде злоставувач. Затоа всушност бегањето од реалноста и нерешавање на проблемот не е решение. Повторно ќе креирате едни исти ситуации и ќе запаѓате во едните исти замки од почеток и од почеток. Страни ги сите форми на и облици на злоставување од твојот живот. И што уште имаме тука? Имаме прашање. Дали медитацијата помага? Како процесот на регресија. Знаете како се нешто може да се направи на многу различни начини. Ако станува збор за медитација, медитацијата сама по себе ти помага да препознаеш што се случило, но колку ја што знам, медитацијата не вклучува работа со тело. Знаете како препознавањето на самото нешто е фантастично само по себе, меѓутоа со тоа што ќе препознаеме нешто не значи дека истото нешто ќе го смениме. Медитацијата не ги чисти имплантатите кои што злоставувањето ги остава на нашето тело. Па овој процес вистина захтева работа со тело, работа со намера да се отстранат имплантатите, кои што продолжуваат да носат исти ситуации и исти профили на луѓе во вашиот живот. Процесот на регресија, всушност не сум сигурен дали имам доволно информации, меѓутоа, колку што јас знам, процесот на регресија те носи назад до местото кај што настаноци има случајно и со самото тоа ти повторно го преживуваш настанот, повторно ја живееш болката која што ја имаш доживеано. Па сето ова без да се исчисти енергетски целата ситуација и сите имплантати е само губење на време. Е траумата да се исчисти од физичко тело. Но може би ви ќе имате среќа со процесот на регресија, па и ќе работи за вас. Нели? Се нешто може да доприноси да работи за нас. Било што би можело да се случи и спротивното од тоа секако.
Имаме уште едно прашање, а тоа гласи: како да знам дали се уште имам блокади од злоставување? Па, откако со процесиве ќе го исчистиш злоставувањето, почнуваш да препознаваш дури и злоставување со најмал интензитет. Препознаваш и луѓето кои што се злоставувачи. Самото злоставување не мора да биде толку силно и големо, како што било претходно, нели, за ти да можеш да го препознаеш. Обично, она што се јавува како искуство на луѓе после поминат абјуз течај, прво е тоа дека почнале да препознаваат ситуации кои што се злоставувачки и се здобиваат со чувство на слобода и не осеќаат потреба да навлагаат во исти такви ситуации. Всушност се здобиваат со поголема слобода при своето делување. Повеќе немаат потреба да избираат злоставувачки луѓе или ситуации околу себе. Не ја осеќаат потребата, ниту пак обврската да го направат тоа. Исто така, многу често луѓето стануваат злоставувачи на самите себе, и кога тоа ќе се исчисти, почнуваш се здобиваш со идеја всушност дека ти можеш да креираш забава и да креираш уживање. Почнуваш да трагаш до се она што ти носи радост во животот, се она што те прави среќен. Твоето примање се зголемува. Не само да бараш, туку ти почнуваш и да примаш многу повеќе среќа и радост во твојот живот. Како можеш да избегнеш злоставување на други членови на твоето семејство? Ова исто беше поставено како прашање. Па со самото тоа што ќе ги отстраниме имплантатите на злоставување, се отстранува и чувството на жртва, бидејќи жртвите вистина ги контролираат другите луѓе. Секогаш ја вадат, нели, онаа карта на жртва, кое што на нив им дава за право да се понашаат како што сакаат со другите, бидејќи тие биле жртва на злоставување. Луѓето треба да им дозволат на нив да го прават сето она што сакаат. Ова е одличен начин за вршење на контрола, за контролирање всушност. Пак имаме прашање како можеме да избегнеме злоставување на други членови на нашето семејство. Тоа ќе го направите со тоа што ќе препознаете дека имате избор. Бидејќи луѓето кои што злоставуваат имаат уверување дека тие се ништо и немаат вредност, а луѓето околу нив се нешто и значат. Това е многу длабоко всадено уверување. Всушност тие пробуваат да покажат колку се тие прекрасни, колку се одлични, колку се вредни. Всушност нивната реалност е дека тие не веруваат дека се вредни, имаат вредност, секогаш се онака не се сигурни во себе и се прашуваат колкава вредност всушност носат тие. Па со ослободување на сите овие имплантати, тие почнуваат да се осеќаат слободно. Почнуваат да имаат поголем простор, голема радост, повеќе забава. Па доколку ти си тој кој што се плаши да не ги злоставува своите деца, бидејќи можеби твоите родители те злоставувале тебе, ослободиш од се она што те лимитира до твојот капацитет на примање, самото тоа ќе добиеш поголем простор за да бидеш повеќе присутен во градење на таа врска, а не на она што луѓето ќе кажат и дали е во согласност со некои нивни стандарди. Како нели почнуваш да ја препознаваш ситуацијата и луѓето злоставувачи. Исто така ќе можеш да препознаеш и кога некој не е злоставувач. Некој е само твое дете, а ти си тој кој што е злоставувач. Ја прави реалноста многу полесна за да се излезе од вакви ситуации, за да излезеш всушност од некоја ваква ситуација. Па прашање кога би ги отстранил сите рани од злоставување.
Всушност, тука доаѓа и прашањето зависи колку рани од злоставување имаш ти. Најчесто кога имаш некои рани од злоставување, тоа всушност не значи дека следното злоставување ќе биде заклучено во некој различен дел од телото, затоа што најчесто постојано продолжуваш да избираш исти злоставувачки ситуации или луѓе кои што злоставуваат, кога не се работи за само еден имплант. Со тек на време тоа нешто само се зацврснува и се прави уште посилно. Па така може да имаме ситуација кога што ќе заклучите различни видови на злоставување во различни видови од вашето тело. Така можете да погледнете и во вашите семејства, во животот на вашите баби и дедовци. Многу од нив биле родени за време или по Втората светска војна. Време на некаква револуција или време на се она што се случувало тогаш во нашите држави. Тука луѓето длабоко се травматизирани, па што ќе биде потребно за да се отстранат овие травми од нивните тела. Отстранат уверувањата и начинот на нивното делување и на размислување. Се ослободиш од сето ова и да почнеш да се гледаш себе си како извор за својата иднина. Како извор за креирање на нешто многу повеќе, на нешто многу поголемо. Секако ти можеш да ги користиш овие процеси кои што ќе ги научиш на течајот за злоставување, многу различни луѓе и во многу различни ситуации. Се со цел нели да им допринесеш да ги отстранат раните кои што ги носат од злоставување. Допринесеш да креираат и да бираат повеќе за себе и за својот живот. Овие процеси секако нели можеш да ги работиш и со клиенти, односно мислам да наплаќаш за процесите. Можеш да ги правиш и на себе си, може и некој друг да ти ги прави на тебе. Всушност, ако ти си исцелувач или терапевт, тогаш овие процеси совршено ќе ти се вклопат во работата која што веќе работиш и ќе ти допринесат да имаш ефект многу побрзо и многу полесно со луѓето со кои што работиш. Ви благодарам на сите многу за денес. Покривме толку многу работи. Кога имаме добри теми, времето поминува многу брзо. И само како подсетник, имаме абјуз течај во ноември во Романија. За детали можете да ги прашате Силвана и Мариус. Отпосле тоа имаме абјуз течај во Чешка. Тоа е 28, 29 и 30 ноември. Исто така ќе имаме абјуз течај и некаде на Балканот. Се уште не се знае локацијата, таа ќе ви биде соопштена подоцна, течајот ќе биде наредната година 2026 од 13 до 15 март. Посакате да направите, мислам да си го платите течајот, тој изнесува 1100 евра. Можете да го платите во готово, можете да започнете и со плаќање на рати. Уште има време, или имате неколку месеци дури и буквално да си тргате пари на страна секој месец. Планирајте си навреме доколку всушност сакате да присуствувате на класот, на течајот. Секогаш што имате заклучено дека доколку одите на течај за злоставување треба да плачете 3 дена. Дали сте спремни сето тоа да го уништиме, поништиме и да креираме? Right and Wrong, Good and Bad, Pot and Pock, All 100 Shorts, Boys, Poets, Creations, Bases and Beyond. Каде кај што не би го избрале течајот, бидејќи се плашите од проживување на истата болка. И сето тоа го уништуваме и деклираме за цела вечност. И како се гледаме пак за неколку недели со различна тема, но имајте на ум дека имаме течај во Романија, во Чешка и на Балкан.
Придружете ни се за да се ослободиме од злоставување во сите делови од телото, а јас ви ветувам дека ќе се забавуваме и ќе промениме многу. Па ви благодарам уште еднаш на сите извонредни преведувачи и домаќинот на ивентот, и на сите, фала на Сузана, на Ангела, на Силвана, на Мариус, на Ален, Маргарета. Фала ви на сите и се гледаме повторно за брзо време, и секако сите вие ќе си добиете снимка на вашите мејлови, ќе ги добиете сите верзии, и оригиналната на англиски и преводите на останативе јазици.